Во општина Тетово се одржаа две седници на Општинскиот совет, а третата и четвртата се закажани. Но на ниту една од нив не е на дневен ред точката за бесплатен јавен превоз во градот. Ова е едно од главните ветувања на актуелниот градоначалник Билјал Касами, кој на денот на преземањето на мандатот рече дека ќе го реализира токму на првата седница на советот. Заменик градоначалникот Алби Ќамили тврди дека оваа одлука ќе се донесе наскоро и дека во 2026 година ќе стане реалност, но не појасни зошто на двете денешни седници точката не беше ставена на дневен ред. Padyshim se premtimet që kemi dhënë gjatë kampanjës zgjedhore do t'i mbajmë, do t'i shndërrojmë në vepra. Ne jemi duke punu intensivisht, duke pregaditur dokumentacionin, kushtet e nevojshme se si do të funksionojë dhe mund të them se shpresojmë se viti 2026 do të fillojë me transport publik falas në Tetovë. Од јавното претпријатие за јавен превоз велат дека го чекаат решението од општината, пошто ќе започне и спроведувањето. Ne jemi në planin e pregatitjes së masave të cilat do të jenë konform këtij vendimi dhe do të bëhet, domethënë, identifikimi dhe realizimi i këtij plani në afat sa më të shkurt të mundshëm. Shpresojmë në realizim sa më të shpejt të kësaj, që të jemi, domethënë, në hap me vendimet edhe me kërkesat të cilat do na vijnë nga vetë komuna, nga vetë këshilli. Иако и општината и претпријатието велат дека проектот ќе започне наскоро, ниту една од двете страни не беше во состојба да одговори со кои средства и како ќе се надомести загубата што претпријатието ја бележи уште од неговото основање.